Обштинското основно училиште Свети Климент Охридски од Делчево денес стартуваше со едносменско работење. Напорите кои училиштето со подршка на Обштина Делчево ги направи во изминатиот период, резултираа со успех, бидејќи пред почетокот на второто полугодие беа адаптирани 4 нови училници, со што условите за старт на едносменското работење беа исполнети во целост. Ова за градоначалникот на Делчево Дарко Шехтански е повеќе од успех, бидејќи со преградувањето на новите училници ќе се овозможи и дополнителна заштеда на топлинска и електрична енергија. Со адаптацијата и преградувањето на старите училници добиени се нови простори, со тоа на училиштето е овозможено едносменско работење, што ќе донесе и дополнителни заштеди на топлинска и електрична енергија. Реконструкцијата во училиштето продолжува и во периодот кој следува. Би сакала да им искажеме голема благодарност на градоначалникот на општина Делчево, господинот Дарко Шехтански, и на целата општина за материјалната подршка која што ни ја дадоа во адаптирањето на овие простори. Понатаму нашето училиште исто така ќе продолжи со оваа енергетска ефикасност, при што во наредниот месец што следува, февруари и март, ќе отпочне смена на кровна конструкција и на целата столарија во двете училишни згради во централното училиште. Општината Делчево за од септември најави решавање на проблемот со загревањето на постојната спортска сала. Во пресет на идната година се надеваме дека тој проблем ќе го решиме, дека спортската сала ќе добие затоплување, со што ќе овозможиме нејзина функционалност во текот на целата година. Инаку делчевските воспитно-образовни установи второто полугодие од учебната година денес го започнаа навреме. Обезбедени се потребните количини нафта за непречено одвивање на наставата како во централните, така и во подрачните училишта.